Почитувани гледачи, добро дојдовте во Централните вести на КТВ Телевизија. А во нив подетално за поканата за кафе дружба во кабинетот на градоначалникот од страна на градоначалникот Митко Јанчев. Подетално за новите активности кои господинот Јанчев ги спроведува веќе од вториот ден од новиот мандат. Подетално за каква е состојбата со COVID-19. Подетално и за многу други настани кои го одбележаа денешниот ден. Да одиме по ред. Старо-новиот градоначалник на Кавадарци, Митко Јанчев, денеска упати јавна покана до својот против кандидат и носителите на сите 13 советнички листи, кои беа дел од процесот на локалните избори, утре да испијат заедничко кафе. Јанчев уште еднаш се заблагодари на граѓаните за масовната поддршка на изборите. Почитувани сограѓани, еве втор ден од изборијето. Сакам уште еднаш да искажам мојата благодарност сите сограѓани за масовната поддршка. И е, како што ветивме, денеска сме на работа и почнуваме со реализација на проекти, така да денеска веќе имаме реализација на еден проект и продолжуваме во континуитет да си работиме работава нормално со сите критериуми и правила. Сакам денеска да ги поканам сите учесници во изборната трка, вклучувајќи го против кандидатот господин Горан Тодоров и сите 13 листи, односно нивните носители на листи. Утре во 9:30 поканувам на едно утренско кафе во просторите на Општина Кавадарци, да го испиеме кафето заедно, да ги согледаме сите потреби на градот и нормално, доколку некои од тие носители на листи и против кандидатот има позитивни проекти и позитивни моменти, ние би ги прифатили во иднина да ги споделиме заедно со нашата програма, доколку се необходни за жителите на Општина Кавадарци. Од место на функција градоначалник, сакам да искажам дека секој еден кој што бил инволвиран во тркава локална за избори, меѓутоа и обштествено одговорни граѓани, дека стоиме на место отворена, транспарентна, објективна Општина, и ги прифаќаме сите критики и добронамерници кои што може да ни дадат совет за добри проекти, намери и за учество во делот на обштествената одговорност, односно за јавниот живот. Така да еве, утре 9:30, заедно со вас медиумите, по едно утринско кафе, со сите носители на листи и со против кандидатот господин Горан Тодоров. Градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев веднаш по победата во првиот круг од изборите продолжи со градежните активности на терен. Се работи за поплочување на тротоар на улицата Методија Џуновџикот и уредување на делот Калница, каде што треба да се стави на стрешница. Изведувач на работите е фирмата Power Trade. Вкупната квадратура за поплочување е 1920 метри квадратни, информираат од локалната самоуправа. Коалицијата предводена од ВМРО ДПМН е со 55.000 гласови повеќе од СДСМ во првиот круг, рече во изјава за медиумите лидерот на ВМРО ДПМН е Христијан Мицковски. Денес имавме заеднички состанок со Коалицијата за обнова на Македонија. Новија избори, Коалицијата за обнова на Македонија предводена од ВМРО ДПМН освои повеќе од 55.000 гласови повеќе од СДСМ на советничките листи. Тоа е убедлива победа. Јасна порака до власта, а за нас голема одговорност. Иако сликата е јасна, има уште еден круг нови локални избори. И уште еден чекор до промени и остварување на нашата заедничка нова иднина. Она што го видовме во првиот круг од изборите, а тоа се подкупни гласови, полнење на кутии, притисоци, уцени, го очекуваме во поголема мера во вториот круг. Но воедно ги повикувам граѓаните да излезат во што е можно поголема бројка во вториот круг на изборите, бидејќи само со мобилизација и зголемена излезеност може да се победи полицијата на Спасовски, обвинителството на Русковска и сите оние бандити кои што се закануваат низ Македонија и собираат на тој начин поддршка за СДСМ и коалицијата која што предводи СДСМ. Ни остана само уште еден чекор. Нова иднина
на почитување на вредностите, принципите, на промените, проектите и победите. Откако неуспешно велеа дека се најдобри, денес СДСМ вели дека ќе донесат прогрес. По 5 години власт, нивниот прогрес е прогрес на криминалот, корупцијата, прогрес на инфлацијата и цените во маркетите, прогрес на трошоците за живот, прогрес на аферите и скандалите, на неказнетиот криминал, на неуспесите во здравството, ковид жртвите, експериментите во образованието, прогрес на нивниот личен имот, лични удобства за сметка на сиромаштијата кај народот. Не е тоа прогрес. Тоа е назадување за народот и за земјата. Изборите покажа дека има сериозно антивладино расположение и незадоволство од власт. А опозицијските гласови и нивната земничка цел е промена на власта и нова еднина за Македонија. Затоа повикувам на здружена опозиција. Заеднички до целта за подобра и нова еднина. Секоја наша разлика во опозицијата е помала од заедничката цел да ја собориме оваа власт за да Македонија оди напред со сите луѓе. Здружена опозиција на леви, центар и десни со една мисија рушење на оваа влада. Бандитизмот и стегите кои ги носат сиромаштијата, несреќен живот и апатија. Подавам рака за обединување и здружена опозиција, а тоа и го бара народот на овие избори. Македонија има иднина. Македонија мора да победува. На чекор сме. Сите заедно да направиме големи работи. Иднината да дојде сега. Заеднички, сите заедно, обединети до целта. Конечните резултати од пописот ги очекуваме за период од 6 месеци од завршувањето на пописот, вели директорот на Државниот завод за статистика Симовски. Конечните резултати од пописот ги очекуваме некаде за период од 6 месеци по завршувањето на пописот. Работите на обработката започнува веднаш по завршувањето на пописот и ќе траат до овој период кога ќе бидеме подготвени да ги објавиме и во јавноста. Тоа е процес кој што е неминовен после секоја статистичка операција и е делот од целокупниот процес на оваа операција фактички. Последната, но не безначајна фаза, исклучително значајна, како и самото проведување на пописот. Клучната работа по која што се раководевме беа објектите за домување, каде што се сместени граѓаните, каде што живеат граѓаните, и сите овие објекти се поминати целосно, не е испуштен ниту еден. Да, се случуваше да не можеме да најдеме некого дома, сепак беше летен период на спроведување на пописот, меѓутоа се обидувавме повеќе пати да ги побараме, остававме пораки, остававме телефонски броеви за да може да се исконтактира со попешувачите, и мислам дека немаме било воопшто значен неофат со попис. Секој ше може да го има и во најсовршените системи, и тоа е сосема нормална работа, меѓутоа оно што ние во моментот го очекуваме, бидејќи се уште не е завршена обработката, таа е на самиот почеток, е дека овој неофат, ако воопшто го има, е минимален. Меѓутоа, оно што е многу значено, методот кој што го користиме ни дава можност и овој евентуален неофат да биде покрен, бидејќи ги користиме и базите на податоци, каде што ги има сите наши граѓани и каде што се наоѓаат па повеќе, би рекол, од 2/3 од бараните одговори на прашањата кои што ги поставувавме со пописот. Така да, на крајот со обработката нема да има ни заоставено ниту едно единствено лице со пописот. Најдосна во март очекуваме да ги објавиме, ако успееме да постигнеме порано, сигурно нема да чекаме март да биде. Општо познато правило е дека статистиката е од клучно значење за носителите на политиките. Колку подобра статистика, толку поквалитетни статистички податоци. Всушност, голем катализатор на промените во глобални рамки на потребата за зајакнување на статистиката беше глобалната финансиска криза, која покажа дека статистиката е навистина од клучно значење за да може носителите на политиките навремено да ги адресираат проблемите и сите релевантни прашања. Утаму последнава декада беше означена со голем број меѓународни активности кои што беа во насока на зајакнување на статистичката рамка.
Ме радува што и нашата економија, нашиот статистички завод, како и ние, како Централна банка, еден од носителите на статистички истражувања, во овој период активно продолживме да ги следиме меѓународните статистички барања и да ја иновираме нашата статистика. Верувам дека знаете, во 2019 ние ги исполнивме највисоките меѓународни барања и станавме членка на највисокиот меѓународен статистички стандард SDDS+, и тогаш бивме 18-та земја во свет која што ги исполнуваше овие стандарди. 105 лица починале од COVID-19 од 8 до 14 октомври, од кои 26 биле вакцинирани и сите освен еден биле со хронични заболувања. Од 26 лица, најмладиот починат е 48 годишно лице со кардиолошки и белодробни заболувања и диабетис. Од вакцинираните починати, едно лице немало хронично заболување, а имало 80 години, според Министерството за здравство. 20 од починатите пациенти биле вакцинирани со вакцината на Pfizer, тројца со AstraZeneca, 4 починати пациенти со COVID-19 примиле вакцина Sinovac, а 17 пациенти примиле вакцина од Sinopharm. Во текот на вчерашниот ден аплицирани се вкупно 3475 дози вакцини, од кои 917 се аплицирани како прва доза, 2509 се ревакцинирани, а 49 граѓани примиле трета доза вакцина. Заклучно со 18 октомври вкупно се вакцинирани 799762 граѓани, ревакцинирани се 763031 граѓанин, а трета доза примиле 1197 граѓани. Денеска во просториите на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство се одржа јавна дебата за нацрт текстот за Националната стратегија за развој на земјоделските задруги за период 2022-2028 година. Денеска министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Аријанит Ходжа во просториите на Министерството учествуваше на јавна дебата за нацрт текстот на Националната стратегија за развој на земјоделските задруги за периодот 2022-2028 година. Во присуство на представници на проектот Подршка за развој на земјоделските задруги, поздравни обраќања има министерот Константинос Соупилас, програмски менеджер на делегацијата на Европската унија во Македонија, и господинот Драги Перич, проектен менеджер од Кер Интернационал. Во изминатиот период министерството направи сериозен исчекор во развојот и поддршката на задругарството. Потребата за стратегија се наметна како логичен чекор после успехот на мерката 131 од програмата за финансиска поддршка на руралниот развој, која придонесе да се зголеми интересот кај земјоделците за здружување во задруги. Тие ја препознаа поддршката од државата и реалниот бенефит кој го имаат од членството во задруги. Па следствено на ова, секоја година бројот на задруги расте и денес веќе имаме регистрирани 66 задруги. Моделот на здружување на земјоделците е растечки тренд во светски рамки. Македонскиот агросектор успешно го следи овој модел, па потребата за креирање стратегија за уште поголем развој беше реална потреба. Искажувам големо задоволство што оваа национална стратегија се прави за прв пат од самостојувањето на државата, што е само уште една потврда за сериозен пристап на Министерството. Стратегијата е изготвена во рамките на проектните активности реализирани од проектот Подршка за развој на земјоделски задруги, финансиски поддржан од Европската унија, а имплементиран од страна на Кер Интернационал и Македонската развојна фондација за предпријатија. Согласно законските предуслови за јавна достапност, стратегијата беше објавена на веб страната на Министерството со цел да ја повикаме најшироката јавност да го изрази своето мислење и да предложи конкретни подобрувања, изјави министерот Ходжа. Тој се заблагодари на сите учесници во проектот и на поддршката од Европската унија за развој на задругарството и повика на конструктивна дебата, од која ќе произлезат предлози за подобрување.
Од Сдруженијето за заштита на животните Срце за животните Тиквеш информираат дека во соработка со странски волонтери и сдруженија обезбедени се средства за стерилизација на преку 80 женски возрастни кучиња за цела Тиквешија. Стерилизацијата е целосно бесплатна за собствениците. Тоа значи значително намалување на бројот на исфрлени, прегладнети, настрадани и бездомни кучиња на подолг период. Да гледаме само срекно вдомување на кучиња, порача Сдруженијето и додадоа дека нема да се откажат и ќе продолжат и следната година. Од Срце за животните повикуваат сите заинтересирани да ги контактираат за понатамошни информации и порачуваат: бидете хумани и стерилизирајте ги вашите домашни миленици. Екологија секој ден. Еко Еразмус, проект преку кој учениците од Основното општинско училиште Тошо Велков Пепето ќе заминат за Полска. Денес ја работиме првата активност од еколошкиот проект Екологија секој ден. Проектот е во координација на Полската национална агенција и оваа година активностите заради пандемијата започнаа малку покасно. Заедно со координаторката на нашиот проект и целите кои што ги имаме во проектот, денес се реализира садењето на Есенската градина. И од крајот на оваа седмица, односно во сабота, нашето училиште, значи за прв пат, ќе спроведи мобилност во Полска, во градот Олштин, заедно со наставничките Орхидеја Димовска, Александра Гајч, јас како координатор и директорот на училиштето Сашко Пановски. Во мобилноста ќе учествуваат 15 ученика од 6 до 9 одделение. И сега за она околу садењето и садниците зошто се вака избрани, ќе ви објасни малце повеќе колешката Орхидеја Димовска. Само да запрашам, го ангажиравте денеска и директорот овдека во работни активности? Да, секако мора заеднички да се работи. Кога се работи заеднички, успехот е секогаш поголем. Денес имаме еколошка активност во нашето училиште, поврзана со почетните нели планирани заеднички активности со партнерското училиште од Полска, значи во проектот Екологија секој ден. Денеска во училишниот двор имаме активно садење на есенски цвечиња кои што се и на листата прочистувачи на воздухот, кои што се надеваме дека успешно ќе нели преживеат и во наредниот период, ќе се ги имаме овде како декорација во нашиот училишен двор и ќе допринесат нели за потекнување на свеста кај учениците за поздрава и почиста животна нели околина, подобро среден простор нели во рамките на училиштето и на тој начин да потикнеме уште повакви нели повеќе активности од областта на екологијата. Садевме и зим зелени садници нели во тој дел, секако нели внимававме на изложеноста на самите растенија, нели на која страна би ни успеале, бидејќи сакаме ова да биде успешно, за да нели во иднина уште повеќе го осмислиме просторот нели во нашиот училишен двор, за да ни биде поубав на сите. Место да ни биде пријатно и за одмор, и за дружење, и за одржување на часови во природа и слично. Морам да ви прашам, имате ли информација што конкретно дечките ќе учат во Полска? Така. Значи во Полска имаме 5 работни дена, значи сите ќе бидеме заедно вклучени и наставниците и учениците, додека е нивниот период нели на настава и ние сме таму на работа, значи од 9 часот почнуваат нашите работни активности, агендата од нашите колеги ни е испратена. Значи имаме клуб на млади истражувачи, имаме изработка на микроеколошки градини, значи така наречена шума во тегло, имаме постана ботаничка градина, постана планетариум, ќе имаме изработка на еколошки торби од материјали кои што ќе ги обезбедат нашите нели партнери, на кои што децата ќе треба да применат везење, декорирање, со што нели тие еколошки торби ќе бидат како спомен за сите учесници во проектот. Значи, целта е развивање на животни вештини кај учениците и нели потикнување на нели еколошката свест и да се искористат, сепак би кажала тука, и креативноста, идеите, желбата за учење на нови работи кај учениците, а секој кај нас возрастните. Ја морам да кажам, се гледаме по враќањето од Полска и се надам ќе ни донесат и некој материјал таму. Секако, секако. Значи, ќе бидете информирани за сите случувања што ќе се случат наредната недела во Полска. Се надеваме дека се ќе помине во најдобар ред, нашите деца се вредни, имаат желба за работа, креативни се и очекуваме нели сето тоа да помине во најдобар ред и успешно. Фудбалската топка не мирува, бидејќи веќе утре ќе се одиграат осми на финалните надпревари од националниот куп.
фудбалерите на Тиквеш откако во саботата го загубија првенствениот дел со Шкупи. Повторно ќе се сретнат со истиот противник во Купот, но овој пат ќе играат во Скопје. Актуелниот освојувач на Купот на Македонија, екипата на Силекс, ќе игра против Струмичка Беласица. Во скопското дерби Вардар ќе го пречека тимот на Скопје, додека Шкендија ќе игра против Ренова. Осми на финалните парови во Купот на Македонија се Струга Тримљум Борец, Академија Пандев Македонија Ѓорче Петров, Шкендија Ренова, Вардар Скопје, Брегалница Охрид, Беласица Силекс, Пелистер Работнички и Шкупи Тиквеш. И во овој круг еден надпревар ќе одлучува за пласман во четвртфиналето, а надпреварите од осми на финалната фаза ќе се одиграат утре, 20 октомври, со почеток во 14 часот. Euronikel загуби од МЗТ. Лошата ефикасност и премногу грешки резултираа со пораз од 69-75. Во реприза од финалната серија од минатата сезона, во Кавадарци синоќа се сретна Euronikel и МЗТ Скопје. Во надпревар со многу пресврти, но и осцилации на двете екипи во текот на мечот, Скопјани на крај славеа со 69-75. Кавадаречките кошаркари го добија првиот период со 21-17, но на полувреме МЗТ имаше солидни 34-42. На стартот на третиот период, Euronikel со серија 16-2 го превзеде водството и во последните 10 минути се влезе со скоро 50-49. МЗТ се врати со серија 13-2, доволна и за конечен триумф. Кавадарчан има 9 скока повеќе од противникот, бидејќи по добрачите доминираше Самарджиски со 15 скока. Но домакинот имаше и дури 8 загубени топки повеќе од противникот, што влијаеше на конечниот исход. Дејвис и Джекич беа најефикасни кај Euronikel со по 13 поени, Калахан додаде 12, а Саковов 11. Кај МЗТ најефикасен беше Стојановски со 18 поени. Во останатите средби од ова трето коло се постигнаа следниве резултати. МЗТ 2 Гостивар 67-92, Пелистер Феникс 86-74, Куманово ТФТ 68-85, Работнички Ангели 86-69 и Кожув ФМП 69-76. Во следното коло Euronikel му гостува на ФМП. Вардар Неготино поразен во Богданци. Неготинчани немаа решение за искусниот Кара Иванов, кој резултираше со 16 погодоци. Петото коло од ракометната машка Прва лига донесе многу интересни дуели. Во групата А, во центарот на вниманието беше дербито во Богданци, каде се сретнаа Младост и Вардар од Неготино. Минимална победа од 26-25 славеше Младост, благодарение пред се на ветеранот Мите Караиванов, кој постигна 16 погодоци. Богданчани на полувреме водеа со 15-11, но Неготинчани со задоцнет финиш стигнаа само до гол разлика, недоволно за позитивен исход. Кај Вардар, Ташев даде 8, Кузманов 7, недоволно да го избегнат првиот пораз сезонова. Во останатите средби, Јехона го совлада Работнички со 38-32, Борец загуби од Драчево со 23-32. На табелата водат Драчево, Вардар и Младост со по 12 бода, а во следното коло Вардар е слободен, додека Драчево ќе го игра дербито со Младост. Во групата Б продолжува доминацијата на Алкалоид и КЛ-7. Алкалоид лесно го совлада Кичево со убедливи 56-21, а КЛ-7 го доби Аеродром со 34-22. На останатите средби, Текстилец Куманово 20-33, Јуниор КВ Астрајон 36-18, и Металург РА Македонија Ѓорче Петров 29-40. Алкалоид и КЛ-7 се уште се без пораз во оваа конкуренција.
Победа на Трокал на стартот. Пробаскет загуби дома од Вардар, а Трокал беше убедлив во Прилеп. Викендов се одигра и средбите од првата женска кошаркарска лига. Во елитната група А во Кавадарци, екипата на Пробаскет го пречека Вардар. Скопјанки ја оправдаа фаворитската улога и славеа со 41-74. Во дербито, Бадел, како гостин, го доби актуелниот шампион Баскет Кам со 71-78. Струга беше убедлива против МЗТ со 93-55, а Крива Паланка славеше против Работнички со 95-83. Пробаскет во идното коло ке му гостува на Бадел. Стартува и средбите од групата Б. Екипата на Трокал гостуваше во Прилеп, каде забележа убедлива победа од 41-90 против екипата на Мега Баскет. Творци на победата се Анастасија Тодорова и Љубица Бошкова, кои заедно искомбинираа 60 погодоци. Во останатите средби, Ринија Тим Арена 36-93, гостивар Куманово 76-36 и Шкупи Гризли 48-60. Во следното коло, Трокал ке го пречека тимот на Патриот. Во централните вести одиме и со информации за времето. Претежно сончево, предпладне во јужните делови со мала до умерена локална облачност. Ке дува слаб ветер од јужен правец, температура до 19 степени. Почитувани гледачи, ги следевте централните вести на КТВ телевизија. Останете со нашата програма и имајте убави мигови.